Техничкиот премиер Оливер Спасовски денес во Штип потврди дека во јавноста и понатаму се лиферуваат лажни вести кои се неконвенционално оружје за дискредитација на политичките противници. Спасовски очекува оваа тенденција да се намали и повика на чесна кампања и фер избори. Преголемата пропаганда, ширењето на лажни вести, подметнување и така натаму, тоа значи пред се непочитување на граѓаните. Пред граѓаните мора да излеземе со концепт, со јасна визија за тоа каде треба да се движи државата, што е тоа што треба да им понудиме на граѓаните. Уште еднаш апелирам до политичките субјекти на таков однос, сериозен однос при однос на оваа кампања, да се спротивстават концептите за тоа каде ја гледаме нашата Република Северна Македонија во иднина, што е тоа што треба да го направиме заеднички за виталните национални интереси. Сето друго, пропаганди, лажни вести, немање на ставови и така натаму, не е од корист за и ниту за граѓаните, ниту за државата. Повторно, отвореното прашање за можна мигрантска криза. Спасовски го затвара со убедување дека таква криза на Македонија за сега не и се заканува. Прво, немаме мигрантска криза. Се уште нема никаков мигрантски бран кој што доаѓа спрема нашата држава. Меѓутоа, ние како одговорна влада и власт сме во подготовка, го подигнавме нивото. Денеска управувачкиот комитет за справување со кризи сабајлево расправаше во однос на оваа состојба. Постојано се координираме со службите за да бидеме подготвени за евентуално зголемување на мигрантскиот бран. Во однос на прашањето за инцидентите со двојазичните табли во Штип и други градови, Спасовски рече дека во Законот за јазици точно стои на кој начин е неговата примена. Сето останато е негова политизација во периодот пред избори.